Фудбалската репрезентација на Косово ќе одигра историски натпревар против Турција во финалето од плејофот, дуел што може да го одреди пласманот на Косово на светското првенство. Селекторот Франко Фода го оцени финалето против Турција како многу важен настан и изјави дека шансите се 50:50. Тој го пофали квалитетот на турскиот тим, спомнувајќи играчи како Јилдиз, Ѓулер, Чалханоглу, но нагласи дека Косово е подготвено за секое сценарио, вклучувајќи продолжение и пенали. Ja, Türkei hat eine gute Mannschaft mit viel individueller Klasse. Тимот на Турција е многу силен и индивидуално, со играчи како Јилдиз, Ѓулер и Чалханоглу. Тие се квалитетни, но и ние сме добри. Во финале сме со целосна заслуга, шансите се 50:50. Ќе дадеме сѐ од себе за да победиме. Секако се гледа дека ова е многу важен настан. Никогаш немало толку многу новинари. Играме за пласман на светското првенство. Добро е што сме мотивирани, но треба да останеме прибрани. Напаѓачот и капитен Ведат Муриќи изјави дека е горд што ја предводи репрезентацијата на Косово во овој историски дуел и изрази оптимизам за успех. Në një intervistë tjetër thashë që besoj që Во една друга изјава кажав дека по независноста ова може да биде најголемата радост за нашата држава. Нашата желба и сила се максимални за да го постигнеме тоа. Не треба да имаме притисок, но утре мора да дојдеме до победа. Се надеваме на успех и потоа заедно да славиме на плоштад. Натпреварот се очекува да биде силен и возбудлив, додека двете селекции ќе дадат максимум за историска победа. Косово влегува во оваа средба со максимална мотивација и поддршка од навивачите кои очекуваат голем настап на теренот. Да потсетиме, натпреварот меѓу Косово и Турција се игра во 20 часот и 45 минути на стадионот Фадил Вокри.